зголемувањето на минималната плата ќе направи притисок врз целиот платен систем. Нема да биде тоа интервенција само кај тие неколку илјади граѓани кои што имаат најниски плати, а изедначувањето ќе биде демотивирачки за останатите работници во системот, што значи дека ќе мора да има едно зголемување на платите на сите нивоа. Фирмите тврдат дека не можат да го издржат тоа, особено оние помалите компании и оние надвор од главниот град. Ако дојде до затворање на работни места, до отпуштање, наместо до раст на животниот стандард и подобрување на стандардот на граѓаните, кој ќе ја носи тогаш одговорноста? Вакви реакции од страна на работодавачите имаше и во времето и ние кога ја зголемувавме минималната плата и особено во 2022 кога ја зголемивме на 18.000 денари, истите реакции како што сега се реагира беа и тогаш. Ниедна фирма не затвори, ниедна фирма не, тие изгубија дел од својот профит.